Реки од луѓе од сите страни на главниот град се упатија кон кејот на Вардар и оваа година просторот од двете страни беше претесен за сите православни верници кои сакаа да гледат манифестацијата по повод празникот Богојавление. Граѓаните едни на други си посакуваа пред се здравје, среќа и многу успеси. Да погледаме крсот како ќе го фрлат. Среќа и здравје. До тоа друго ништо. За Исус Христос благословени да сме мир, здравје. Ова е голема работа за македонскиот народ. Ова е невидено, брат. И да до години вака да идем овде да го празнуваме денот во Јордани. Половина час пред пладне, кон мостот Слобода се упатија свештените лица предводени од поглаварот на Македонската православна црква, Охридска архиепископија, господин Стефан. Како одминуваше времето, растеше и еуфоријата, не само кај граѓаните, туку и кај 150-те верници кои решија да трнат по крстот во водите на реката Вардар. Оваа година мора да се признае дека кандидатите се едни од најдисциплинираните, бидејќи не добија ниту една критика и молба да се вратат на самиот брег. Откако се споија стрелките на часовникот, поглаварот господин Стефан го положи светиот крст во водите на Вардар, а верниците веднаш тргнаа по него. Екипата на ТВ-21 веднаш се упати на мостот да дознае кој е сретниот верник кој прв стаса до светиот крст. Ова не е прв пат да дојдете до крстот? Пети пат, брат. Како е чувството? Дај Боже секој христијанин да го осети. Данијел Дончевски годинова ќе добие вредни награди од организаторите. Овој празник уште се нарекува и водици. Според верувањата, водите во реките на денешниот ден се осветени. Според верувањата, овој празник се прославува уште од вториот век од нашата ера. Според христијанското предание, водици или Богојавление, единот во кој Свети Јован Крстител го крстел Исус Христос во реката Јордан. Со овој голем празник се заокружуваат 12-те така наречени некрстени денови, како и циклусот на зимски празници поврзани со Бадник, Божик и Василица.